Министерот за здравство Арбен Таравари соопшти дека состојбата на пациентите од пожарот што избувна во Кочани е релативно стабилна. Додаде дека од вкупно 178 повредени, 64 се лекуваат во јавните здравствени установи во земјава, 13 пациенти во приватните болници и 101 пациент се лекуваат во странски медицински центри. Për momentin në shtet te ne mjekohen afër 78 pacient, 65 janë në klinikat shtetërore dhe 12 janë apo 13 në klinikat private. 101 pacient janë jashtë shtetit. Mbas mbledhjes së shtabit të krizës në mëngjes, konstatuam se të gjithë pacientët fatmirësisht janë në gjendje relativisht stabile. Uroj dhe shpresoj si që dalëngadalë të nisim disa prej këtyre pacientëve të lëshohen në shtëpi. Sot tre apo katër pacientë do të lëshohen në shtëpi prej qendrës klinike. Transferi i fundit do të bëhet sot. Во градската општа болница „Осми септември“ во моментов има 15 повредени во трагичниот пожар во Кочани. Се планира три да се пренесат во странство. Дека состојбата на пациентите во однос на виталните параметри е стабилна. Во однос на она каков тип на операции се изведуваат, тоа се операции кои што заедно со тимовите кои што се дел од помошта која што дојде од специјализираните центри, станува збор за отстранување на она изумрано некротично ткиво оштетено од изгорениците и давање простор тие повреди, односно тие рани полека да почнат да зацелуваат. Сега да не одам премногу во детали што точно сѐ се прави, но треба да имаме во предвид дека во овие неколку денови не само што се мониторираше потенцијалното влошување на пациентите, туку мораа да се санираат и повредите на оние пациенти кои што не беа критични во прва фаза, ниту беа во животозагрозувачка состојба. Директорот на Фондот за здравство Сашо Клековски рече дека пациентите со потешки изгореници продолжуваат да се испраќаат во специјализирани болници во странство, а бројот на земји каде се третираат може да се зголеми од 12 на 14. Во Бугарија девет пациенти се сместени во Пирогов, Софија, а во ВМА, во Војно-медицинската академија во Варна се сместени три пациенти и во Свети Георги болницата во Пловдив три пациенти. Во Грција, во Папа Николао Солун се сместени три пациенти, во 424 воена болница Солун два пациенти, во 401 воена болница Атина шест пациенти, 251 воена болница Атина еден пациент. Клековски исто така изјави дека натамошните фази се поспецифични и бараат искуство. Затоа, како што додаде, одлучиле пациентите да ги испраќаат во странство.